На социјалните мрежи, но и на некои домашни информативни портали, се појави линк кој води до веб страници на кои се рекламира производ кој ве ослободува од болките во зглобовите за само 4 дена. На една од страниците, овој производ наводно го препорачува доктор Константин Георгиев од извесна клиника Пан Житре во Скопје. На друга страница, истиот крем наводно го препорачува доктор Константин Митев од клиниката Жан Митрев. Но со едноставно пребарување, откривме дека на фотографиите се всушност лица од Русија, на кои им е сменен идентитетот за потребите на рекламирањето во Македонија, а имињата на докторите и клиниката се злоупотребени. Дури има и измислени интервјуа со докторите, всушност едно исто интервју, атрибуирано на двајцата наводни лекари, наводно дадено за македонската радиотелевизија, чие име исто така е злоупотребено. На една од веб страниците го има логото на Министерството за здравство на Република Македонија, кое наводно спровелува анкета во која најголем дел од пациентите тврдат дека производот што се рекламира многу им помогнал. Има и коментари на наводно задоволни пациенти. Проверката покажа дека фотографиите се превземени од различни страници на интернет, а идентитетот е измислен. Во обид да откриеме што повеќе аспекти, решивме да го нарачаме производот, така што на веб страницата оставивме телефонски број, а потоа не контактираше оператор. Најважно е да го користите курсот производот без прекинување. Изликатна кремата во тоа што при курсно користење не помага само да решите да кусите болки, туку и за секогаш да заборавите на нив. И сега работиме. 2005 година имаме доволно статистички податоци што се несува на тоа нашите клиенти се многу задоволни. За почеток јас би сакал една тубичка да нарачам. Пате господине, на тенеска работиме по третмани на користење и нема претене со две пакување 4340 денари вкупна цена со достава. Тоа е најмала количина што можам да ја нарачам. На сајтот кај што е рекламата нема начин да се контактира со овој доктор Константин Георгиев, а баш би сакале, пишува дека работи во Пан Митрев клиника, не знам каде е тоа, би сакале баш да воспитаме контакт со него за подетално, да направиме преглед или така нешто слично. Може да ми помогнете? Не знам, господине, за тоа. Значи, ќе почекате во кутијата, кога ќе добиете, може би ќе добиете број. При доставата фискална сметка не добивме, но добивме фактура на која стои дека фискалната може да ја подигнеме на адреса на испраќачот. Има и образец за враќање на производот во рок од 20 дена, но не според македонскиот, туку според Законот за заштита на правата на потрошувачите на Узбекистан. Како потрошувач кој почувствува дека нешто не е во ред со производот и со начинот на рекламирање и продажба, се обратив до Организацијата на потрошувачи на Македонија. Јас ги снимив сајтовите на USB. Стикче. Супер. Да. Значи, ово е првиот сајт што го добиваме, кој ќе клинеме на рекламата. И сега гледате. Докторот Константин Георгиев. И се читајте го овој дел. Специјалист по современа кинезитерапија. Да. Доцент лекар на клиниката Пан Житре во Скопје, која не постои. Поставувам дека треба да се испровери ова све, дали е тоа. Оти таква клиника ние немаме, колку што ја знам. Порталите кај нас не се проверуваат, нели, за... на тој начин, меѓутоа ние баравме во поглед на измамната трговска пракса и тие да бидат проверувани заради тоа што често пати е ова се случува. А вебсајтовите регистрирани во други земји, како на пример овој? Тешко се контролираат тие, немаме надлежности и тука требаме да ги, е се ако се контролираат порталите во домен на нечесна пазарна пракса, не не интересира уредувачката политика и што пишуваат, ме разбирате, ние не сме за таква контрола на порталите. Меѓутоа сме за контрола да речеме да имаме кај што се продава нешто. Тука може да се контролира, да им се каже, да им се укаже дека овој портал е таму и таму, ве молиме да го тргнете тоа. Иако они нормално нели имаат интерес од тоа да ги пласираат. Меѓутоа не па по секоја цена да пласираме измамни информации. Што е овој производ? Лек, медицинско средство, граничен производ, козметика и со чија дозвола се увезува во земјава? Ова ги прашавме во Царинската управа. Еве што ни одговорија. Ве известуваме дека Царинската управа дозволува увоз само на лекови по предходно одобрение на Малмед, односно Агенцијата за лекови. Во врска со конкретното прашање во која категорија производи е овој производ, кој на интернет се рекламира како крем против болки во зглобови, ве упатуваме на Агенцијата за лекови, дали станува збор за аналгетик или нешто друго. Доколку овој крем е увезен како козметички производ, Царинската управа дозволува увоз само по предходно одобрение од Државен санитарен и здравствен инспекторат.
Но овој производ не е регистриран во Агенцијата за лекови ниту како лек, ниту како граничен производ. Го нема ниту во регистрите на Агенцијата за храна и ветеринарство. Прашавме во Државниот санитарен и здравствен инспекторат, од каде ни рекоа дека се работи за залажувачко рекламирање заради остварување профит, за што се предвидени глоби. Во одредбите од член 277 од Законот за здравствена заштита, забрането и дозволено рекламирање, е наведено дека залажувачко рекламирање, покрај другото, е и представување на здравствени работници кои може да ги доведе во заблуда пациентите и рекламирање со кое се искористува пациентот заради негово неискуство, неинформирање или незнаење заради остварување на профит. Од инспекторатот велат дека за непостоечките доктори клиника не можат да реагираат, но дека се во фаза на проверка за сајтот на кој се појавува името на клиниката Жан Митрев. Од Министерството за здравство, чие име и лого се злоупотребени, велат дека информациите на веб страната се лажни. Ни рекоа и дека во соработка со Министерството за внатрешни работи превземаат активности за идентификување на изворот. Од полицијата пак посочуваат дека кога провајдерот не е регистриран во Македонија, преку јавен обвинител со механизам на меѓународна правна помош, податоците ги бараат од државата во која е регистрирана веб-страницата, во случајов Панама. Но не кажуваат дали и што ќе превземат во врска со фирмата што го продава производот. А компанијата е регистрирана во Централниот регистар во 2007 година и е со седиште во Скопје. Таа е во собственост на едно физичко лице од Македонија, кој е и управител. Компанијата има двајца вработени и за минатата година пријавила вкупни приходи од 340.000 евра. Да сумираме. Производ со лажна реклама непречено се продава во Македонија, а институциите креваат раце и си ја префрлаат одговорноста. Никој не знае да каже како ваков производ воопшто влегол во земјава. И додека некоја користи неефикасноста на системот за да прави профит, од Организацијата на потрошувачи советуваат. Многу се жалеа во изминатиот период потрошувачите. Ние доста едукативни брошури направивме и многу соопштенија до јавноста преку нас и преку Државниот пазарен инспекторат ОДА во тој период и баравме да потрошувачите се обезбедат исто така прикупувањето во деловните простори. Не само на овој, пошто заедно ги регулира законот и во деловни простори. И кога се работи за купувањето онлайн, сметаме дека тие самите мора веќе да се не така лесно да подпишуваат договори, не и тешко, мислам, убаво е да се купува онлайн, меѓутоа да проценат и самите оти колку и да имаме инспекторат и колку да имаме нели што сакате воведете во државата, треба ние самите како потрошувачи да сме свесни и разумно да одлучуваме каде ќе ги потрошиме парите.